Добро вечер во продолжение на отвореното студио за оние што току сега се вклучуваат. Во неколку наврати го најавам вечерашниот гостин Изет Меджити, подпредседател на ДУИ и шеф на изборниот штаб. Тема е, како што е и сосема разбирливо, е позицирањето на ДУИ пред решавачката втора рунда од председателските избори. Дали се задоволни од изборниот циклус? Дали на вистина тактизира околу излезеността на своето гласачко тело, што и како може да произлезе од евентуалниот неуспех на председателските избори и се друго што самите си го постувате, а очекувам дека низ разговорот ќе произлезе и некои други дилеми. Но на почеток, мојот вечерашен гостин Изет Меджити го прашувам, што е невообичаено со оглед на фактот дека се работи за секуларно, се работи за партиски интереси, но со исто така со можноста дека вечерашните случувања на во ИВЗ имаат политички или верски контекст. Дали ова традиционалната борба за преземање на престолот на Раисот од така наречените почисти или ова комбинација на политичко-верски евентуални турбуленции? Прво, добро вечер до вас и до гледачите. Се согласувам дека ова е невообичаено. Значи, ја имам 42 години и не памтам некогаш, значи, кон верските заедници, во ова наша како секуларна, што е дефинирана како секуларна држава, значи, во овој случај Раисот, во друг случај може и по другите верски заедници, значи да се разрешува и именува на суд. Значи ние почитуваме автономијата на исламската заедница и тие имаат свои органи каде што можат да дебатираат све и да одлучуваат све и мислам дека треба подалеку органите на држава, тоест политиката од верската заедница. И ако по некој ред, значи, ако треба да делува, да се уредат некои работи во тој обсек, редот е да се почне од МПЦ, па после кон помалите верски заедници. Како и да е, мислам дека треба да се почитува автономијата на верската заедница, во овој случај на исламската заедница. Тие имаат своји органи и сами може да ги решат собствените проблеми. И јас му дав политичка конотација со оглед на фактот дека стекна околности од изјавата на Раисот за македонскиот народ до битката околу платформата во Матка, поврзаноста со поглаварот, до конфронтацијата индиректна-директна дека тој напад врз Раисот на одреден начин може да му штети или дали може да му штети и на имиджот на Пендаровски и на привлекувањето на албанските гласачи? Мислам дека не може не може да помогне тоа на имиджот на Пендаровски и да помогне на фер и демократска кампања. Уште еднаш, значи, потенцирам ставот на ДУИ, треба да се почитува автономијата на исламската верска заедница и на другите верски заедници. Господин Меджити, заврши првиот круг, честитки за победата во Дебар и првата аналогија што во дел од македонските медиуми и експерти се појави е како тоа во Дебар победи мазно градоначалничкиот кандидат на ДУИ, а Пендаровски, вистина е прв, но не освои идентично или избројна на гласови. Прво, мислам дека не е во ред аналогијата, не е тенденциозна. Второ, значи, ако збориме за споредба аналогија, треба да направиме меѓу Дебар и Охрид. Значи, ние се одлучивме, значи, консензуални кандидати, значи, во овој случај и Пендаровски за председател на државата, и нашиот кандидат во Дебар, и кандидатот на Социјалдемократскиот сојуз во Охрид. И можам, значи, тоа да тврдам пред вас, дека поддршката од Демократската унија за интеграција за кандидатот во Охрид може да биде поголема, во никој случај не може да биде
иста или помала, значи со поддршката на Социјалдемократскиот сојуз во Дебар. Значи се помагавме и тоа, значи има факти, и тоа сме го направиле транспарентно, јавно, дека се поддржуваме како што се поддржавме и за време на локалните избори. Во однос на председателските избори, значи е посебна приказна, значи треба сите да констатираме дека ова е прв пат една албанска политичка партија да се одлучи на првиот круг на председателски избори да оди со заеднички кандидат, тоа е со господинот Пендаровски и со јавна поддршка кон него. Во политичката историја тоа ќе остане за паметен случај, бидејќи за прв пат се случува предизборна коалиција, директно пред гласањето меѓу најмокната албанска партија и водечката македонска партија. Да. Ние кон ова, значи, пристапивме на транспарентен начин. Тоа го објаснивме дека одиме со консензуален кандидат и баравме јавно, значи, да се поддржи господинот Пендаровски, што е првпат во историјата на Република Македонија, тоа е Северна Македонија. И тоа, мислам, имајќи предвид дека тоа може да ни кошта и политички и во политичкиот рейтинг на Демократската унија за интеграција. Но во случај кога во земјава се случуваат битни процеси, кога се смогнаа сили, значи оваа влада да абсолвира некои работи кои што лебдат, значи 30 години, да се смени името на државата, да се влезе у НАТО, да се донесе закон за јазиците, за албанскиот јазик, да се избере председател албанец на собранието, и ние возвративме, значи државнички, значи одлучивме да одиме со заеднички кандидат од првиот круг, да не дадеме шанса, значи на спротивниот кандидат, на Силјановска, да се вратат некои процеси, да се ризикува преспанскиот договор и сето друго. Прво, значи, тоа е. Второ, значи, сакам да кажам дека гласовите на ДУИ се придонес за Пендаровски да биде победник во првиот круг. Друга, втора работа е, треба да навлеземе во детали, значи, во бројките, колкава е поддршката, значи колку гласови од ДУИ се ефектуирани на контото на Пендаровски. И според анализите на штабот на Демократската унија за интеграција, значи бројката е околу 50.000 гласови од Демократската унија за интеграција се во контото на господинот Пендаровски. Имајќи предвид дека ова прв пат се случува, албанците не се навикнати во првиот круг да гласаат за кандидат македонец. Значи, ова беше предизвик, но ние го имавме и предвид тоа дека може да изгубиме рейтинг малце. Имавме предвид дека тоа не може веднаш да се свати кај албанците, значи, но мислам дека сепак е успе што овој пат се гласаше за концепт, се гласаше, значи се инвестира во нешто што е квалитетно, значи за Република Македонија во иднина. Рековте 50.000. Ќе се обидам со оваа политичка математика да изведам теза. Ако вие сте придонели за 50.000, тоа е резултат затоа што политиката на Заев, едно општество за сите, кога во албанската етничка заедница освои околу 30.000 гласови, овој пат потврли дека албанците не го поддржаа Пендаровски преку СДСМ-ската варијанта, или потврли СДСМ со своите концепти? Значи, јас зборам сега за делот, учинокот на ДУИ во овој дел. И мислам дека ова е солидна бројка за првиот круг. Бидејќи не лесно, значи од денаш на овој пети пат, пети циклус на председателски избори, од денаш, значи да одиме со кандидат од првиот круг македонец. Тоа е многу јасно, значи и членови албанци што се на Социјалдемократскиот сојуз, не им било едноставно ова, и ова се гледа, значи во и кај нив дека кај што делумно гласале во првиот круг за кандидат албанец. Тоа навиката е таква.
Нова не значи, јас сум оптимист дека во вториот круг работите се многу јасни и јас сум убеден дека разликата или подршката на господинот Пендаровски од албанскиот електорат ќе биде многу појака. На таа релација уште е прашање кое практично само зафаќа еден аспект, дали река освои доволно па ви одзеде и каде тие гласови ќе отидат. Но е факт дека во последниве речи си 5-6 изборни циклуси, последните 4 изборни циклуси, нити Трајковски, нити Иванов во двата мандата не можеа без победа, без акламативна и директна поддршка на албанскиот фактор ДПА кај Трајковски, вашиот кај Иванов. Дали тоа исто дека се случи и во однос на Пендаровски? Дали таа кошничка на, условно кажам, на групирани гласови, на своите симпатизери, дујќи ги испорача на контото на својот коалицијски партнер? Без дилеми. Немам никаква дилема дека грото од албанците значи се за влез во НАТО и тоа го гледат преку Пендаровски. И мислам дека без разлика на други провиненци, мислам, кај припаѓаат, зборам грото од албанците имаат јасна ориентација и мислам дека ќе одат во таму каде што гледаат дека може да ја водат државата напред. Дали дуи и без оглед на постојниот авторитет на Ахмети има мок да го условно сега вулгарно зборувам да го донесе тој контингент на потребниот број на излезеност за цензусот и на победничкиот квантум за Пендаровски? Значи, ДУИ е најголема албанска партија во Република Македонија и не знам од кои побуди може да мисли некој дека не можеме тоа да го ствариме. Не ве загрижува овие 80.000 гласови на Блерим, на професор Блерим река, дали ДУИ тактизираше свесно за да види моќта на села и Касами? Вака, значи, битката меѓу нас директно се водеше у Дебар. И у Дебар, значи, од 2005-та, откако од последниот закон за територијална поделба, до сега, тие, значи, со Дебар раководи граначалник на Демократската унија за интеграција. Таму имаа шанси, значи, да не предизвика, да се мериме на терен и битката, значи, заврши со победа на Демократската унија за интеграција. Во однос на председателските избори, посебно во првиот круг, тоа што доби господинот Река, прво, значи, е далеко од тоа што он најави на почеток, 150.000 гласови. Исто така, значи, ако одиме по компаративна метода, значи, он во листата на кандидати за председател на државата албанци припаѓа во дното, значи, далеко од Муарем Неджипи, далеко од Име Селмани, далеко од Гзимо Срени и далеко од сите други. Имајќи го предвид фактот дека во претходните 4 председателски циклуси имало по двајца и по тројца кандидати албанци. Значи, од потенцијал од 250.000 гласа, значи, он доби само 80.000 гласа, иако имаше ексклузивност да биде единствен албански кандидат на овие избори. И во тие 80.000 гласови, значи, има добар дел, значи, кој што ги доби од ДУИ, кој што не гласа за концепт, не може да излезат, значи, да го свадат целосно концептот за консензуалност и во првиот круг гласале по инерција, значи, за албански кандидат. И покрај ова, значи, он е во дното на листата на кандидати кои што до сега се пробале. Може ли да значи евентуална одлука на села и Касами, па иако изразија резервираност, тој корпус да отиде кај Силјановска како противтежа, како идна коалиција или како противтежа на коалицијата на ДУИ и СДСМ? Прво сакам уште еден аргумент, значи, треба граѓаните ги разликуваат изборите. Значи,
Имавме случај со име Селмани кој имаше 153.000 гласови како кандидат за председател на државата. 30% беа македонци. Колку? Одломар од ДПМН, 30%. Добро. Значи и сега има нешто кај река. Ако не се 30, се 10-15%. Сакам друго да кажам, значи тоа не беше доволно, значи во веднаш идните парламентарни избори не се ослика тоа во. Така да не може да се мерат, значи локални се посебни, парламентарни се друго нешто, председателските се сосема друго нешто. Во однос на прашањето кое беше? Прашањето беше дали тие може да се прелијат кај Силјановска. Значи, иако мислам дека може тоа да биде предизвикувачки гест наспроти сигурноста на ДУИ. Прво, значи, тие гласови не ги контролира ни река, ни голем, поголемиот дел, ни села и Касами. А второ, значи, сум убеден, значи, и да повикат на таква подршка на Силјановска, има некои знаци, од пример од господина Таравари, дека идеолошки се поблиски се до тоа, но јас сум убеден дека тие гласачи, значи, нема да го послушат тоа, напротив, ќе гласаат по своје убедување, ќе гласаат за председател на држава кој ќе биде актер позитивен, значи, во овие процеси, а не проблематичен како Иванов Шопиш. Што ќе се случи доколку штабот или представници на Гордана Силјановска-Давкова побара средба со Ахмети, со вас, доколку ви изложи некаков нов концепт на мултиетничността, наспроти сите досегашни неизини, па и партиски становишта на прилично ригидни ставови околу преспанскиот договор, албанскиот јазик? Значи, овој пат, на овие председателски избори, договорот не е оставен да се направи на вториот круг, се направи некој политички договор за авансирање. Ја би рекол, ниту на првиот. Туку при формирање на новата влада, токму ориентацијата на оваа влада беше клучно ДУИ да формира влада со Социјалдемократскиот сојуз, кој ше имаше 49 пратеници, а не со ВМРО ДПМН, кој имаше 51 пратеник. Значи, уште тогаш, токму НАТО, европската ориентација на владата и ред други работи, значи, беа клучни за овој договор, за да земјата се ориентира кон овие процеси, кон преспанскиот договор, така да нема никакви дилеми, значи дека во вториот, како што немаше во првиот, нема да има ни за вториот. Ние сме застанале и го поддржуваме силно господина Пендаровски, како заеднички кандидат, т.е. консензуален кандидат. Постоа ми стануваат излишни прашањата дали ќе има цензус и дали може да има и предвремени парламентарни избори ако не успее. Но еве на маса. Ја ги кажувам, значи, ставовите на Демократската унија за интеграција, ние сме еден фактор, не сме единствен, значи не зависи све од нас. Ние јасен е ставот дека сме силно зад господинот Пендаровски да биде председател на Северна Република Македонија и да продолжи во овој пат државата да оди, бидејќи тоа е единствена алтернатива за граѓаните. Меѓутоа, лидерот... Дали ќе има цензус, дали и ред други работи, мислам дека за тоа не е само доволен само ставот на Демократската унија за интеграција. Се согласувам дека првосходно е на, меѓу другото и на СДСМ и на мобилноста на СДСМ, но заја вели пораката е примена. Пораката зборувам за СДСМ. Ако е таа порака примена за СДСМ, дали ова тип на, на абстиненција кај социјалдемократите е исклучива порака кон СДСМ или кон владењето на СДСМ и ДУИ? Мислам дека ние сме фокусирани, значи како подобро да се организираме, како да дојдеме до убедлива победа. Не сме екзалтирани дека све е окей, дека нема и пропусти, дека потврдување. Ние велиме дека меѓународната во меѓународен план, значи е сјајно. Значи, тоа не го тврдиме ние, туку го тврдат и релевантни фактори и во тој процес.
Во однос на другото треба анализи и мислам дека и во ДУИ значи, се анализира и се дебатира околу тоа дали треба да се преземат чекори за подобрување. Ако во ДУИ се анализираат, премиерот Заев најавува метла. Дали таа метла ќе го опфати само ешалонот на функционерите од СДСМ или и на владените представници и функционери на ДУИ? Повеќе во ова емисија, чом сум во функција на шеф на штабот и можам се да кажам околу тоа, во однос на ова, па прашањето треба да председателот Ахмети да го упатиш. Очекувам дека ќе го исполни ветувањето тој и груби дека ќе дојде на ТВ интервју и тогаш ќе опрашам и за ова и за неговата изјава. Немојте да ја принудувате ДУИ да ја почесувате моките која би, ако би била опозиција, но тоа е друго прашање. Господине Меджити, дали сепак во албанскиот електорат е намалена квотата, исто како што тоа се случува на одреден начин и кај македонците, заради иселување, заради тоа што младите главешини ги нема, дали вие баратате, условно кажано, со 250.000 гласови на албанската етничка заедница, други познавачи велат дека нема повеќе од 150.000. Па сега, знаеш, сега сме во изборен процес и секој вели како што му одговара. Значи, ја мислам дека има нешто и од едното и од другото. Точно е дека има иселување и кај албанците и кај македонците. Тоа на некој начин некој сака да го злоупотреби за поентирање. Ние не го спориме тоа и не може да го криеме тоа, но велиме дека токму овој пат, значи за шлемување на Македонија во НАТО, тоа е политичка стабилизација, кој е предуслов за економска стабилизација, за нови инвестиции, нови вработувања, единствениот пат да го спречи тоа или евентуално да враќа некој од младите, значи, кои што се отидени. Но, значи, ова е делумно. Делумно е тоа дека добар дел, значи, не се одзва на гласањето и тоа не треба сите политички партии да размислиме што е причината. Негде метла, негде нешто друго, но има простор за делување и да се подобрат понудите од политичките партии. Кога Ахмети ќе прави проценка, и ДУИ пред се разбира, проценка околу тоа, што тоа не достига во квалитетот на функционирањето на политичарите во јавниот дискурс, на предупредувањето дека има корупција и во оваа владеечка гарнитура? Пак, значи, прашање до Ахмети ќе треба тоа. Ја би рекол, што повеќе се приближуваме кон НАТО и Европска Унија, тоа ќе биде поголем гарант, значи, да и тука се не само да се донесат, туку и се спроведат мерки законски и законите, значи, во однос токму на овие прашања. Што повеќе ќе се стесни, значи, просторот за такви девијации. Каков е ставот на Изет Меджити за СЕЛ? Мислам дека е идентичен со Демократската Унија за интеграција. Го поддржуваме делувањето на СЕЛ. Тоа мислам и тука, и во парламент, и сегде. Ке гласите за новиот закон за јавно обвинителство, што вклучува евентуално приклучување на СЕЛ кон јавното обвинителство во рамките на неговото функционирање? Не би рекол, значи, не ги знам деталите, не сум во таа работна група, има други луѓе, значи, од правници, од фелата на правниците, значи, во рамките на Демократската Унија за интеграција, но политичкиот став дека поддржуваме слободно функционирање на СЕО. Дали Ахмети го ставил на маса барањето дека може поддршка за СЕО, но без бомбите каде што се албанските политичари мета на прислушување? Ја не кажав дека имам условно поддржуваме се. Поддржуваме слободно функционирање на силно, значи функционирањето на СЕО. И мислам дека тоа е одговор. Добро. Господине Меджити, уште сосема за крај, бидејќи се враќаме кон рекапитулација на да им давам шанса на моите колеги да ги изведат поентите.
сублимат, дуи, како ќе се однесу во вториот круг? Каква е гаранцијата или вашата перцепција дека Пендаровски може да обезбеди цензус и може да победи во битката со Силјановски? Каде што се работи за концепцијски разлики, очигледно? Значи, уште една ќе потенцирам, ова беше предизвик. Имавме предвид дека за ова може да платиме и политички поени, но ние и покрај тоа се одлучивме, значи, од првиот круг да го подржиме Пендаровски, заради концептот, заради идејата, заради процесите што се одвиваат во државата. Во вториот круг, значи, ние многу полесно, бидејќи изборот е меѓу одењето напред, заедно напред, или се враќаме во минатото, што не оди во прилог на интересите на граѓаните. Значи, нема алтернатива на евентуално ново сојузништво контра Пендаровски? Од кого? Од албанскиот фактор околу река, села. Значи, прво, ја кажав, значи, не јас, мислам од анкетиве, над 95% од албанците, еден од главните приоритети им е НАТО. Еден координатор токму на НАТО процесите, како што е Пендаровски, ја мислам дека е најсоодветниот, кој што нема да одмогне, туку ќе помогне во процесот Македонија што побрзо да биде членка на НАТО, побрзо да се приближи до Европска Унија и да се отвори нова перспектива за граѓаните. Така да, дуи силно, значи, ќе поддржи во вториот круг кандидатурата на Пендаровски, бидејќи тоа е заеднички кандидат и наш кандидат, и заради идејата, но јас сум убеден дека и да посака опозицијата, река и двете политички партии, како независен или како зависен од двете политички партии, не може да ефектуира гласови кај Силјановска. Бидејќи тие гласачи ги немаат во џеп, тие имаат своје размислување, своје убедување и тие се и во овие анкети што ги потенцирам, значи каде што 95% од албанците се за да одиме напред. Ова формулација во џеп значи ли тоа дека дуи ги има во џеп гласовите? Мислам дека објаснив доволно дека во овој случај во вториот круг се совпаѓаат и интенцијата на дуи и желбата на дуи и за тоа што ќе работи дуи, но и желбата на грото албанци е токму имаме совпаѓање. И немаме никаква пречка да некој игра на националистичка карта за да ги одмогне албанци и за да помогне на Силјановска. Како што направи? Благодарам, поштувани гледачи, на Отвореното студио. Му благодарам и современо и на Изет Меджити, подпредседател на ДУИ, шеф на изборниот штаб, со кого разговаравме за поддршката на Пендаровски, за излезноста и за распетот во вториот круг на председателските избори. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Тоа беше се во Отвореното студио. Дел од овие ставови на Меджити ќе можете да видите и во вестите. И уште еднаш, бидете трпеливи, погледајте што се случуваше драматично, интензивно во и околу ИВЗ, каде што нашиот репортер Чаловски беше и во седиштето на Исламската верска заедница, и како што Меджити овде изјави дека тоа е сепак прашање внатрешно и дека е незабележливо досега во рамките на секуларноста суд да поставува за поглавар на било каква етничка заедница. Пријатна вечер од мене и од екипата на Отвореното студио.